Филип Ивановски на првиот тренинг на Вардар во зимските подготовки. Ново, меѓутоа и старо лице, се враќаш во ФК Вардар, барем за сега почеток на тренинзите со Црвено Црвен. Да, добро, за сега починјаме, значи, со тренинзи, почнав од почеток со ним. Со Вардар ќе видиме што ќе биде, како ќе биде понатака. Нормално, со Вардар амбициите се јасно, шампионска титула и за мене најважно, нормално, доколку останам тука не се знае, да дам максимум за тоа све. За сега начелен договор за враќање во ФК Вардар, меѓутоа треба да следат и деталите веројатно со новото раководство за да се склучи договор. Се сеќавам што сме само на разговори, ќе видиме, значи сега за сега немам ништо уште договорено, али мислам дека ќе биде.